Иницијативата Студентарија го организираше Саемот за образование со цел да ги поврзе младите со универзитетите и да се запознаат со понудените насоки. Организаторот Ѓоше Николов рече дека учествуваат над 12 универзитети со повеќе од 90 факултети. Се надева и на унапредување на високото образование во Македонија. Сакаме да ги поттикнеме нашите студенти повеќе да ги одбираат домашните високообразовни установи. Освен тоа, имаме, како што кажав, и компании кои што ќе ги презентираат нивните можности за вработување. Министерката за образование и наука Весна Јаневска рече дека младите треба да останат во нашата земја и поради таа причина Саемот за образование им овозможува да одберат понатамошно образование кое го сакаат и имаат потреба. На факултетите имам пораки и им ја испраќам дека треба да ги модернизираат своите програми, да им овозможат на младите да го изучуваат она што го интересира, за да останат во сопствената земја. Имам пораки за компаниите. Компаниите треба широко да ги отворат вратите за студентите, за таму да ги стекнат дополнителните компетенции и вештини и да останат на пазарот на трудот во сопствената држава. За ТВ21 зборуваа неколку професори и студенти кои не известија за нивната програма. Ние сме институт, организираме втор циклус на студии, тоа се магистерски студии и докторски студии по земјотресно инженерство. Генерално, нашата студиска програма опфаќа предмети од градежништво. Правните студии се секогаш актуелни и интересни. За нашите студенти секогаш има работа. Правниот факултет нуди пет студиски програми: правни студии на македонски јазик, политички студии на англиски и на македонски јазик, студии по односи со јавноста и студии по новинарство. На нашиот факултет има три студиски програми: доктори по дентална медицина, стручни забни техничари и орални хигиенолози. Доктори по дентална медицина се во траење од 12 семестри, 6 години, додека стручните забни техничари и оралните хигиенолози се во траење од шест семестри, 3 години. Ги повикувам сите идни студенти кои што имаат желба да запишат на некој од нашите студиски програми да дојдат кај нас. Овој саем се одржува во трговскиот центар Сити Мол и ќе трае три дена.